Претстојните празници ја најавуваат туристичката предсезона. Традиционалните гости оваа година ќе ја посетат земјава, но поради конфликтот на Блискиот Исток има откажување на дел од аранжманите, и тоа не само кај нас, туку во целиот регион, вели за ТВ24 професорот Климент Наумов од Факултетот за туризам и угостителство од Охрид. Секторот е исправен пред нов предизвик, бидејќи освен за безбедноста, туристите се загрижени и за експлозивниот раст на цените. Веќе се најавени некои откажувања од овие емитивни зони, како што е Полска, но не толку драстично. Сепак, војната во Иран си го прави своето, од друга страна индиректно се соочуваме со проблеми со зголемување на цени, ресурсите, енергенсите веќе на цените многу скокаат на дневна основа, а со тоа ќе бидат доведени до знак прашалник реализациите на патувања кои што веќе биле букирани од прекуокеанските земји. Според Наумов, најважно во моментов е да се промовира локалната понуда и храна која ќе заштеди ресурси, ќе спречи голем скок на туристичката понуда и ќе привлече странски гости, бидејќи тие сакаат традиција и автентичност. Што повеќе сме увозно зависни, толку повеќе сме зависни од растот на цените. Тоа значи да се користи локална храна, која што ќе биде застапена во локалните ресторани, а со тоа ќе бидат, кога храната ќе помине 0 километри од местото на нејзино производство, нивата, па до трпезата, веќе тука ги исклучувате сите оние трошоци кои што ја оптоваруваат цената на чинење на храната. Друг момент на кој треба да се работи за да се избегнат големи штети врз туризмот периодов е поголемата промоција и задржување на домашните туристи кои ја носат стабилноста на дестинацијата, вели Љупчо Јаневски, поранешен директор на Агенцијата за промоција и развој на туризмот. Што поголема рентабилност на нашите капацитети во текот на годината, што поголем број на домашни туристи кои што ја носат стабилноста на дестинацијата, ќе овозможат повеќе од 40% пополнетост на хотелите и нивниот капацитет и задржување на поголем број на работни места. Според најновите податоци од Државниот завод за статистика, туризмот покажува умерен раст, особено кај странските гости. Во јануари годинава регистрирани се 52.493 гости, што е пораст од 6,2% во споредба со истиот месец минатата година. Но иако бројот на туристи расте, вкупниот број на ноќевања бележи благ пад од 2,7%, што укажува на тоа дека посетителите се задржуваат пократко време. Сѐ уште најпосетени дестинации се Скопје и Охрид, а најмногу гости имало од Турција и од земјите од регионот.